Почитувани граѓани, почитувани соседи, Советот на општина Гази Баба ќе биде вистински коректив на градоначалникот. Ние ќе бидеме слухот на граѓаните и нивен претставник во институциите, за да обезбедиме отчетна и транспарентна работа, исклучително во нивен интерес. Ќе се бориме за изградба на современ стационар за кучиња, кој ќе работи исклучиво за потребите на Гази Баба. Со оваа мерка, нашата општина ќе стане прва во државата која ќе има нула кучиња скитници. Ќе се справиме со сообраќајниот хаос во Автокоманда, преку изградба на три нови катни гаражи и воведување на еднонасочен режим на улиците. На овој начин ќе обезбедиме побезбеден, побрз и поуреден сообраќај. Ќе изградиме нови спортски терени и базени со современ систем за нивно одржување по сите светски стандарди. Ќе се залагаме во буџетот секогаш да има доволно средства за сите ученици да добијат униформа на време. И како никогаш до сега, ќе се бориме за почиста и поеколошка општина. Ќе бараме конкретни мерки за чист воздух уште од првата седница на Советот. Заедно со граѓаните ќе изградиме Гази Баба да биде урбана, модерна, безбедна, како што граѓаните заслужуваат.